ги однесов во болница. Бертан, 18-годишното момче од Велес ја живее судбината секој ден во животот, да се буди со мисла дали ќе има што да јаде, дали ќе заврне и водата ќе влезе во домот без врата и прозорци. Пред 6 дена излегол од болница, имал тешка операција на срцето. Во неговиот дом разговорите за болестите на срце се почести отколку муабетите за храна. Неговата мајка починала од срцева маана. Неговата сестра чека операција, а тој по операцијата треба да има живот, без мирисна влага, без муви и редовна храна. Во мачниот живот по цели 4 години има потпора од неговиот татко кој се вратил од затвор. Предходно живеел од помошта на неговата тетка и од милостината на велишани му давале се што имале. Берта нема и ментална ретардација, не оди на училиште. Од што живеете? Дали имате некоја социјална помош? Да, земјам за него пари земал. Он тако школа учеше, поше си јаде за него. Ма тие пари одат за него, не за него. А второто девече исто ви е болно од срце? Да, ете. Треба таа да се оперира? Да, да. Ви требаат ли пари за тоа девојче? Сака видиме сега, не знам сега. Каде е во моментот? Она е сега со тетка и во болница. Да. Да, снимат у главата, за мозок ги дават и нези апчиња. Што да правам се? Кај да вам побро? Кога немам више грб? Неговиот татко, по излегувањето од затвор, во домот го пречекала беда и болест. Тој вели тоа што одлежа в затвор не значи дека не треба да имам работа. Бара работа за да ја среди куќата на децата. Неговата керка е во болница и чека операција на срце. Без работа сум, нема работа. Не сум ни криминалист, не сум ни апаш, не сум ни ништо. Јас сум добар човек, значи не ќе имам такви работи јас да правам. Сега барате работа, што може да работите? Се можам да работам. Се можам да работам. Во домот нема скоро ништо. Посилниот синоќешен дожд од топлото време. Тука најбројни беа мувите и мислите како да се преживее до утре.